Спортот може да послужи како алатка за унапредување на целокупното психофизичко здравје на децата со попреченост, но и да го подобри нивното социјално вклучување во секојдневниот живот, а истовремено, овие деца можат да постигнат и врвни спортски резултати. 40 деца се дел од часовите по физичко воспитување под надзор на професорот доктор Беџет Точи и Ифраим Љута, а ним им помагаат студентите на Државниот универзитет во Тетово од катедрата за физичка култура. Неколку од овие деца имаат голем потенцијал, но треба многу работа со нив. Овие се деца кои имат посебни потреби, имаат аутизам, Даунов синдром. Со овие деца ние работиме многу инклузивно. Значи, ние не ги делиме од нашите атлетичари и можам да кажам и да се пофалам дека ние сме единствениот спортски клуб кој работи инклузивно. Па редовно ги организираме 34 члена нисе со посебни потреби, значи тука влегуваат сите групи. Постојаната работа и упорноста им донесе и спортски успеси на четворицата учесници од Тетово на специјалната олимпијада која се одржа во Абу Даби. Адријан Шабани оттаму се врати со 2 медали, сребрена и бронзена. Сара Дураку исто така освои 2 и 3 место. Агрон Хајредини освои 2 четврти места, додека Вилдане Амети беше 5-та. Сите медали ги освоија во надпреварите во атлетика. Добро поминавме. Поминавме добро, трчавме добро и поминавме добро. Беше тешко? Не беше тешко. Се плашеше малку? Да, малку се плашев. Зошто? Така. Имаше други... Да, имаше други појаки. Ама ти успеа? Да, успеаве. Мај. А иште ли? Да. Многу му бил тешко и многу се уморил. Ама е радостно. Пошто се прошетале, гледале зоолошки врт и се дружиле со другите. Дефектологот од основното училиште Лирија во Тетово Нијар Сулемани. За Сара вели дека е талентирана ученичка, истрајна, полна со самодоверба. Сара е многу активна, многу е талентирана и од тој момент кога му кажавме дека Сара ќе иде во надпреварот во Абу Даби, таа беше многу среќна и имаше многу доверба на себе, бидејќи секогаш таа беше многу оптимистна дека ќе дојде со некоја медалје. И Сара на крај се врати со 2 медалје во атлетиката и другите деца исто така се мотивирани. Незината колешка Афредита Исеини, која исто така има група од 10 ученици со посебни потреби во истото училиште, ни раскажа за моментот кога Вилдане дознала дека ќе учествува на Олимписките игри. Спортот на Вилдане му отвори многу патишта. Таа беше у гара у Дубај и беше многу радосна дека таа го сака многу спортот и кога дозна дека ќе иде у Дубај, таа беше многу радосна. Таму у Дубај беше возбудена и радосна дека ми рече учителке кога ќе дојдам со медали. Физичката активност многу помага во психофизичкиот развој, потврдува дефектологот Сулеймани. Многу е важна, бидејќи со физичката активност тие напредуваат многу. Спортот им помага и на лицата со оштетен вид, со оглед на тоа што тие помалку се движат од останатите. Што спортот значи за лицата со оштетен вид? Во принцип, пред се добро здравје, заради тоа што општо е познато дека заради слепилото нашите деца малку помалку се движат од нормалниот свет и како резултат на таа статичност во текот на годините, значи со тек на годините на 40-50 години обично им се јавуваат кардиоваскуларни заболувања и некои други заболувања од ваков вид или ваква природа. Ние се трудиме значи со воведување на разни спортови да тоа го сведеме на што помал број да ги има или ризикот да е помал и така натаму и така натаму. Млада федерација сме, значи не може да се пофалиме со некои
посебни спортски успеси. За овој период од кога постоиме, значи, воведовме шоудаун или пинг-понг за слепи, воведовме пикадо за слепи. Овие се традиционални спортови. Гоболот, например, да речеме, сега има некои 50 на години. Првото првенство во Гобол е организирано 68 или 69, не сум сигурен. Во Сарај сега имаме многу подобри услови, тогаш се играше на бетон и така натаму и така натаму. На часовите по физичко воспитување на децата со посебни потреби учествуваат и студентите на Државниот универзитет во Тетово, каде имаат и посебен предмет за оваа намена. Невладините организации и здруженија постојано спроведуваат проекти кои имаат за цел децата со посебни потреби да ги вклучат во редовните наставни активности. Европска унија веќе има препораки, бидејќи ние сме веќе потписници на Конвенцијата за правата на лицата со посебни потреби 2011 и веќе се практикува од нивна страна децата да се вклучат во сите редовни настави со другите деца, без разлика на нивната попреченост. Нормално кај нас поради разни пречки услови на училиштава, недоволно педагози или ред други, не е доволна свеста подигната. Овие деца, нема посредни од овие деца, овие никогаш не знаат да ти прават лице, толку се честни, толку сакаат тоа што им го нудиш, толку знаат да се зафалуваат и навистина веќе 6 години работам со нив и навистина презадоволен сум и за овие деца многу битно. Ова многу малце е што го правиме. Има во школата деца со посебни потреби, но кои не се третирани баш добро, се остане малце понастрана или на милост, на немилост, не знам како да кажам. Они треба да сватат професорите, наставниците дека без разлика на нивната способност колку е развиена, они треба да бидат вклучени во системот на образование. Од општина Тетово велат дека ги поддржуваат сите спортски клубови и здруженија во кои членуваат децата со посебни потреби. Соработуваат со неколку од градот и велат дека сите спортски објекти им стојат на располагање. Значи, најдобриот механизам за инклузија на децата со посебни потреби, на учениците преку спорт и преку културни активности. Ние ги поттикнуваме сите здруженија, сите спортски клубови да аплицираат во нашите објави кои што ги имаме како општина и сите оние што аплицираат ние ги поддржуваме. Исто така ги поддржуваме и со одлука на Советот на општина Тетово, како и со одлука на која што е одобрена од страна на градоначалничката на општина Тетово. Може како пример да се земат соработката што го имаме со студенти, соработката што го имаме и со здруженијата кои што се со посебни потреби, кои што реализира неколку успешни спортски активности во текот на ова учебна година, каде што беа вклучени учениците од основното училиште Лирија и од Кикиш. Повторно, ќе го спомнам повторно USAID, проектите што ги реализиравме повторно за инклузија на овие деца преку спортски активности. Само за ова година сме реализирали околу 10 проекти, спортски проекти кои што се за овие деца и каде што ние како општина бевме партнери со невладините организации. Сите механизми кои што ние ги имаме располагање се ставени во функција за тие да бидат вклучени во инклузивниот процес и сите овие активности ние ги помагаме. Досега не се случило да се јави некој во некој повик или да побара нешто од општината за реализација на некоја активност кои што имаат како цел на група деца со посебни потреби, а да не бидат помогнати од страна на општината или пак да бидат одбиени од страна на општината. Последно, двајца ученици од основното училиште Лирија и двајца поранешни ученици од ово училиште од паралелките со посебни потреби беа дел од репрезентацијата на Република Северна Македонија во Олимпијата на децата со посебни потреби и освоија медали на ова Олимпијада која што се реализира во Абу Даби. Така да го искористам можност да се благодарам и на нивниот тренер Ифраим Лутен, на Федерацијата на атлетика на Република Македонија, како и на Олимпискиот комитет кој што работеше многу со овие ученици и на светски рамки
се слушна името на учениците од Тетово и дека освоија медали кои што беа наша гордост на ова Олимпијада. Продолжуваме да ги поттикнеме, да ги поддржуваме. Сите наши спортски објекти се во нивно располагање. Сите овие клубови, сите овие организации, NGO организации кои што работат со оваа целна група, секогаш имаат отворени врати, нека дојдат со идеи и нашата поддршка секогаш ќе имаат. А во нашата програма, годишна програма и за социјална заштита и за спорт, едно посебно место имаат овие ученици. Инаку учениците со посебни потреби во Тетово се соочуваат со проблем откако ќе го завршат основното образование, бидејќи во градот нема средно училиште според потребите на овие деца. Единственото училиште за нив се наоѓа во Скопје и тоа само со настава на македонски јазик. Учениците кои го продолжуваат образованието во Тетово се запишуваат на стручните смерови во средните училишта, според можностите, за подоцна да бидат конкурентни на пазарот на трудот. Прилогот кој што го погледнавте ја најавува и темата на оваа емисија во рамки на проектот Зборуваме за хендикепот. Тоа е спортот и физичката активност кај децата со посебни потреби. Денес гости во студиото ни се атлетичарот Ифраим Љута и професорот Бежет Точи. Добре дојдовте. Добро вечер. На самиот почеток да започнеме со прашањето колку физичката активност кај децата со посебни потреби е важна во психофизичкиот развој. Професорот да почне. Ајде, професоре, прво вие. Јас би се надоврзувал, секој движење е основ за секој организам. Па децата со посебни потреби се исто така деца како сите други. Кај нив физичкото васпитање и здравственото васпитање имат голем утицај кај здравството на овие деца. Пошто тие деца, освен што се хендикепирани во некои своји способности, тие се нормални во другите способности. Значи, ако им недостига некој способност, или ако имат некој синдром, или некоја проблематика, тоа не значи дека тие не треба да се занимаваат со активности. Активностите во ова подрачје, па кај овие деца се многу важни, да кажеме не многу важни, него витални за животот и за развојот на овие деца. Колку се подобрува моториката кај нив? Слушајте, ми работиме и во научно истраживање со овие деца. Јас сум професор по теорија и методологија на развојот на децата со посебни потреби. Значи, тоа го предавам во факултетот за физичка култура во Тетово. И тука имаме некои многу важни резултати, кои за една година сите деца кои биле во нашиот третман 2 пати неделно, по 1 час, значи 2 часа неделно, сите за една година успеа да одат право, да трчат 20 метри, да скакат, да прават колот напред и колот назад. Мислим дека тоа докажува дека тие деца се исто кои и другите, а мислим да ако би се направил некој тест кај децата кои ги немат овие проблематики, можда ги не би ги направиле истите движења као овие што се третирани за една година. Значи, што кажува тоа? Тоа кажува дека со овие деца се може да се постигнуваат резултати, па овие резултати кои веќе Ифраим како тренер со екипата негова, со нас заедно сме направили олимписки шампиони во тие дисциплини: трчање и атлетика. Така, одржувате нели тренинзи за овие деца во неколку училишта во градот. На тие тренинзи децата се дружат меѓусебно, нели сето тоа влијае врз здравието нивно, но и на социјалниот живот? Нормално, дека тоа е многу битно, фактички да прецизираме. Ние моментално имаме часови во салата текстилно училиштето секоја сабота и професорот секој вторник или секоја среда, зависи од семестарот како им се погодува, се одржуваат во Лирија. И подобрувањето тоа нема збор, бидејќи
Спортот е еден зинџир на работа кој првен што рече професорот се подобруваат физичките способности, постеем друштвените, социјалните и фактички они по тоа како се порастат и добиваат на ориентација. Фактички полека, али треба неколку години поред, они веќе имаат ориентација и стануваат независни, бидејќи не може да биде цел живот покрај родителите. Без разлика, дури баш нивните родители имаат најмногу потреба они што повеќе да тренираат, бидејќи они да се ослободат, бидејќи треба да ги одржат и фамилиите, а со баш тие родители кои најмногу ги држат до нив, кои мислат дека најмногу ќе му помогне или многу го прави себичен своето дете, на крај они имаат најголеми проблеми. Баш би апелирал родителите што помалу да бидат вклучени до нивните деца, што повеќе да работат во школа, во клубови, со нас, било каде, они ќе имаат многу поголеми подобрувања. Колку деца тренирате или дали родителите ги носат редовно на тренинзи? Каков е интересот? Ние во градот веќе посебно јас сум 6 години, професорот е над 15 години во ова проблематика. Ние сме ги информирале сите деца во градот и во околината, сите се информирани, според можностите идат. Јас како тренер не сум толку задоволен од нивната редовност, но сега не можеме и да ги тераме со сила, бидејќи некои од родителите и зависи кои им се економските состојби, бидејќи живеат во периферија, идат од понеделник до петок во школа, али во глобала сепак идат. Баш тие што идеа најмногу, им се потреби среќата да идат на светски олимписки игри, кај што ни се даде прилика и на нас како тето специјална олимпијада, каде што не одбреа како добар тим и фактички се покажа тоа колку е битно за нив. Но дали е доволно? Не е доволно. Така. Во овие тренинзи учествуваат и вашите студенти. Каков е интересот кај нив? Студентите првин кога се соочат со овие групи се многу скептични, мада после тоа се надоврзуваат и да ви кажам право, не да ги фалам студентите или нешто, тие се надоврзуваат со тие деца и ги сакат и доаѓаат редовно во настава. Ние одиме во тоа на системот на апликација на тоа што се учи на теоретскиот дел, ние ги учиме на теоретскиот дел овие врстите на најчестите синдроми, на најчестите потреби нивни, како се решаваат, како можеме ние тие со дотични проблеми да ги активираме во дотични спортови, бидејќи има некои кои не можат во некои спортови, некои можат скоро во сите и немаат никаква проблематика. Меѓутоа, студентите се учат секојдневно и аплицираат тоа што го учат теоретски, имат можност да го аплицираат, значи да работат индивидуално. Пошто со овие деца мора да се работи индивидуално, секој е една индивидуал као и ние, и тие имат некои специфични врлини и специфични мани. И затоа ние настојуваме тоа да најдобро од нив да гледаме каде им се маните, да им помогнеме да тие што побрзо, како рече и Ефраим, да тие што побрзо да пристигнуваат да се грижат за себе. Што моментот што се грижат за себе, тие коштат помалце. Замислите на секој од нив, тие се проблематични не само за самите себе, тие се проблематични и за околината, за првин за фамилијата, мајката, таткото. Често се надоврзуваат или се поврзуваат по интересите со дедото, со бабата и другите кои испаштат или го осетуваат тоа се браќата и сестрите кои се во близата околина на нив. И ако тие постануваат независни, тие ги ослободуваат 4-5 луѓе ги ослободуваат да тие може да работат нешто друго. Значи овие треба да што повеќе да се активизираат. Ја ќе кажам вам со спортот што се постигнува. Освен социјалната, комуникацијата, тој им е ускудно, тие се стигнуваат да бидат независни и да и нив некој ги сака и ги канува да бидат дел од некоја игра, пошто се деца. Сите деца по Конвенцијата на Уединените нации, сите деца имат право да бидат хранени, сакани, облечени, па и овие се деца. Значи некои кои мислат дека овие се посебни, па и овие се деца. Овие напротив, им треба уште повеќе внимание. Можам да кажам со одговорност дека се
во нашето друштво се многу хендикепирани, тие не им се пружат нивните права. Тие се дискриминирани во секоја смисол. Од моментот кога доаѓат во школа, па до крајот најлошото место им е поставено да биде нивен клас. Најлошите овие материјални проблеми им ги решават. Значи, дискриминирани се во целосно. Не се добро облечени и по некој пат се многу фамилии кои не стојат добро економски, а државата многу малце, нарочито кај аутистите, многу мало има стратификувано како кои да ги поставуваат, да ги стратифицират во која група се. Фактички, кога збориме за хендикепот, тука треба да се земат во предвид сите категории. Например, бидејќи ние ексклузивно сме работиле со децата со интелектуална попреченост, но во Тетово веќе и во цела Македонија сите институции треба да ги имат предвид за сите категории, посебно училиштата. Треба да имат предвид за бариерите за телесните инвалиди, кои ги имаат они, за да можат и они да се вклучуваат, да имаат специјални вециња за нив, рампи, ако им школото на појќе спрата, и да има и лифт, зашто да не. И плюс, кај посебно децава што се со оштетен вид, они треба веќе школата да има информации точно. Тие, кога ги прават тие лекарски прегледи систематски, веќе треба да имат основни информации за тие деца што се со послаб вид, да им се дават и печатени книги со поголеми букви, децата да почнат да не се срамат, за да не заостануваат со образованието. Фактички, за хендикепот, ако се интервенира на време и не дека кошта кој зна колку, фактички тие деца ќе бидат во еден ден многу поспремни и многу поспособни и нема многу да заостануваат, бидејќи ако не се констатира на време нивната проблематика, се констатира подоцна, а они веќе изгубиле многу еден голем дел од образованието и ќе бидат позаостанети, после тоа нормално и тие како деца се разгалени, после помалу ќе сакаат да учат, ќе имаат други проблеми, за да не стигне до тоа, за да бидат што поразвиени, веќе секторот за образование треба да ги преземе во предвид сите овие мерки за што помалу да бидат они дискриминирани и да бидат што помал товар за државата. Дали општината ги слуша овие проблеми и дали презема некои конкретни чекори? Па, реално, сега колку ги зима, они си знаат, колку според моето видување и проектот што го имавме, ја колку што видов во општина Тетово немаше во многу од училиштата основни услови ни за другите деца, а не за децава со посебни потреби, и тоа веќе Тетово треба ургентно да се интервенира за реновирање на школите, градење на нови училишта, бидејќи тие згради на вистина повеќето не се адекватни. Имаме училишта кај што нема ученици во периферија, а имаме во градот кај што истигло работи на 3 смени, така да тоа нема логика. Не знаеме што да кажеме, тука треба подхитно да се преземат мерки за да се стави на здрави нозе образованието. Така, сега да се вратиме на темата спортот. Имавте еден проект, се викаше, мислам дека инклузивен спорт наша реалност, организиравте различни надпревари, атлетика, голбал за слепи и слабовидни лица. Како се одвива овие настани и мислам дека во рамки на овој проект обучивте наставници кои што треба да ги применат овие знаења кои што ги научија во рамки на проектот во училиште. Дали ги применуваат? Па реално сега ние немаме таков тим за да можеме да ги контролираме и затоа не може да кажеме дали ги применуваат. Може би делот наставниците ги применуваат, делот ни може и не ги применуваат, али би било добро да ги применуваат веќе тие, бидејќи тој проектот беше повеќе да се подигне свеста професорите, наставниците да бидат што повеќе запознаети со проблематиките, бидејќи повеќе од делот кадарот не се дефектолози што ги познаваат проблемите, они се дипломирани по нивната струка, така да моje мислење дека информации имаат доволно, бидејќи професорот и тука и он беше кој ги држеше сите предавања и на сите спортски активности ги водеше и намерно како здружение го вклучивме професорот кој го има своето искуство за да може што поја. Мислам дека треба да ги преминуваат, али колку ги преминуваат, тоа не може да кажам. Така. На вашиот факултет имате предмет кој што се залага токму за оваа проблематика? Да. Ние имаме предмет во, реков и преска дека имаме предмет работа и организирање активности за и спорт за децата со
посебни потреби. Ние го работуваме ова веќе 15 години и работиме секојдневно и конкретно. По мојата искуство што го имам со овие групи, ја мислим дека овие деца полесно учат својства, како се каже, skills. Значи, по-добро копират, него учат. Со ова работа ми со активностите по спорт, тие ги учат сите вештини, добро го реков, вештина. Овие полесно учат вештини, него учат на памет некои зборови, бројки, глаголи или нешто друго од математика или од физика. Меѓутоа, ова не само што ги учи да прават некои работи кои им се потребни секојдневно, значи да одат, да се движат, да се такмичат, ги развијат своји особини. Меѓутоа ги развиваат и сите овие своји особини во ниво да можат себе си да им дозволат да одат каде сакат, да се облечат, да спијат, да ги вршат нивните преки потребни работи што се одвиваат секојдневно. А спортот тоа им омогучава и во тој смисол на зборот тие станат независни. Сите деца кои се занимаваат со спорт од ова група се другачи од другите школи. Ми имаме искуства и ги викаме другите школи во нашите активности. Вие као телевизија една од ретките што не пратите редовно задните 10-12 години со вашите новинари. Ние е интересно да доаѓат и од другите школи. Ние често го уклучуваме и сме го уклучували Кикиш и школата од Гостивар што имат посебни разреди за овие деца и одма се нашите деца се разликуваат од тие другите. Те во играње, те во дружење со тие игри кои ги организираме или во дотичниот спорт. Па врз тоа ние имаме екипа од кошарка што се такмичи во специјална олимпијада, имаме екипа од фудбал, па имаме екипа и од атлетика. Значи, овие деца едино нема од другите градови што се такмичи. Само Скопје и Тетово имат тоа можност да се такмичат измеѓу себе и многу малце се вклучуваат и другите школа од Македонија. Значи, толку е важно да тие се упознават, да треба да доаѓате кога имаме некоја такмичење, да го пратите како се поздравуваат од со овие од Скопје, веќе се знаат. Прават двомечи, тромечи во значи, освен што се развијат и моторички и физичко се воспитуваат и се едуцират медицинско, тие плюс тоа и се дружат многу. Значи, ние ги правиме сите три овие проблеми што ги имат. Значи, социјалната згриженост нивна, стицање со својини, развој на психомоторните физички својства и тоа е по-развиен и како да кажувам, и по прилагоден да биде свој во друштво. Значи да биде свој индивидуа. Вие ќе ги видите сега, овие се веќе по-добро развиени, стојат по-добро, него другите, пошто тие се секојдневно или 2 пати неделно, 3 пати неделно често во такмичења ги носиме, се здружат и се развиваат као и другите деца. Понекогаш е многу чудно, толку се љути кога губат, да ти, значи, или толку се радосни кога добиват, значи и кај нив овие моралните способности и моралните особини се дигнуваат секојдневно и тие веќе постанат свесни за околината, се ориентираат, како рече, се ориентираат во социјалниот смисол, знаат да се поздравуваат, се радуваат на успесите своји на другарите, па прават и тифо за неговите вршњаци. Значи, тие постануваат све, значи, физичката воспитање и физичката активност не само ги развива, него и ги социализира и едуцира.
Всушност овие деца даваат и многу љубов, нели така е? Па реално овие деца не значи дека кога збориме за хендикепот и нешто е многу специфично или многу нешто различно спрема другите. Бидејќи хендикепот значи бариери, има бариери, зборот хендикеп значи некоја бариера. Фактички ако имаш некоја алатка и ја поминуваш таа бариера, веќе тоа не е хендикеп. Фактички кај овие деца, например во училиштата, нивните бариери се потешкоти за учење, инфраструктура, услови и литература, која ќе им се даваат тие можности, тие услови да им се подобрат, фактички и они ќе ги добиваат информациите на полесен начин и веќе фактички не се водат и како со посебни потреби, бидејќи ќе бидат многу поунапредени. Така да не е нешто разликата голема, освен некоја тешка категорија кои тие се веќе ретки и многу ретки. Така да не се овие на некој тешко ниво, па да кажеш да се чудиш нешто. Со континуитет, значи се подобрува тоа што рече професор. Многу битен е континуитетот. Ако нема континуитет, како што се развива и брзо застанува. Посебно децата со интелектуална попречност, они после 15 години се во ниво на второ оделение. Фактички толку многу години треба да се чека кај нив, за они кои ќе бидат на 15 години, тек тогаш се повеќе независни. До тоа време треба многу работа со нив. Со другите категории, нормално, како што кажавме, треба и кај нив постојано да биде учењето, не дека се мали, има некоја пречка за да го оставиме на страна, после да не може да се движи. Кај нас има многу проблематики, да не збориме и надвор од темата, мора да се поправат условите. Тоа е едно од најглавните проблеми. Како ги прифаќаат другите деца? Они се многу нормални според мене, бидејќи они имаат и нормални деца и во нивните фамилии. Денеска децата се многу информирани, они гледат телевизија, седат на компјутери, користат интернет и колку што сум констатирал ја, они многу нормално користат сите работи што ги користиме и ние. Во една прилика споменавте дека би сакале да има надпревари како некој вид општинска олимпијада секоја година, но секако тоа би било под финансиска поддршка од надлежните, дали на централна или на локална власт. Па до сега, освен нашите активности што сме ги имале во Тетово, благодарење на специјална олимпијада Македонија, кои постојано не канат на нивните активности, реално и нивна должност, но е и еден перфектен тим се кои работат, кои искористувам шанси да ги поздравам, бидејќи секогаш не канат на сите активности. Они веќе имаат иницијатива да се прошират повеќе во Македонија, бидејќи и нивна должност е, и веќе има иницијативи, и они држаа неколку обуки за ниво на цела Македонија, но надпреварувањето кај нив е, например, во колективните спортови, унифајд систем. Фактички, ако играат 3-4 деца со интелектуално пренос, се комбинира со други деца кои немаат проблеми екипата. Освен кога трчат индивидуално, се селектираат од дивизии. И тука се олеснува многу повеќе. Така да тука Тетово како поголем град, нормално и бројката е малце поголема, но сега имаме една голема бројка на мали деца, кои треба цело време да се следат. Но да бидеме реални, финансиите го прават своето, зашто треба без разлика на кои активности, секоја активност има свое косто, да ангажираш повеќе волонтери, да ангажираш повеќе тренери, за да можат на нив што повеќе да им се нуди, треба и да има некои финансии во иднина. Професоре, кои спортови најчесто ги бираат овие деца? Овие деца не се во ги избират тие што може да ги гледат, што може да знаат нешто од нив. Тие сакаат да играат сите игри, зависно од тоа кои се нашите способности, каде да ги уклучиме и каде да им видите нивните могуćности. Значи, зависно од нивната проблематика, така и пристапуваме. Тие сакат и да трчат, сакат и да прават гимнастика, сакат да играат кошарка. Меѓутоа, некои имат тие можности, некои ги немат. Меѓутоа, многу е лесно, тоа најлесно е да ги одредуваш каде би тие најдобро би се осетиле. Тие се радуват на секоја нивна активност и нивните активности се многу шири. Значи, првенствено се сакат да играат. Не се многу за спорт, бидејќи не е толку важно за нив. Моментално можда е важно него играта да се после такмичењето или после тоа сака да победат, го заборават тоа одма и сака да се одморат.
Значи тие се по-функционални. Не претрчуваат многу, штом се уморуваат, седат, после тоа стануваат, тие се деца кои сите други. И што им пружиш, тоа ти го дават. Меѓутоа, нивната љубов кон тие што ги помагат е многу и тоа не држи со нив и ние сме некако во некоја смисла на зборот сме надоврзани. Што се тиче, мене не ме сакав да надоврз. Општината толку малку инвестира во ова да стварно не знам каде би почнал. Значи ништо не. И ние сме направили некои си проекти и побарале нивна помош, сме добили усмено одобрување, ништо. Барем ја можам да ви кажам задните 15 години што работам со овие деца, што сум почнувал да работам со нив инклузивно, значи да ги вклучам и во активности за спорт, до сега можам да ви кажам со одговорност, морална, било какав, дека општината од веќе 15 години ништо во никоја смисол на зборот не им помага на овие деца. Не кажуваме ништо, само активности да ги поддржува, не да ги волонтерите наплаќане, ништо. Значи, може да кажеме нула. Во сите во овие 15 години позад. Значи, никој не се занимава со нив. Ние, што сме случајно или не случајно сме се уклучили, тоа го правиме често од нашето задоволство и од некои донатори кои сака да помагат и да не се бидејќи помагат толку колку што можат, значи тие се ги плаќа сендвичите, го плаќа аутопузот, значи во тоа смисол на зборот. Не нешто поеќе. Меѓутоа, ни помагат многу и ја изнесувам овде да им се заблагодарам на сите тие што во некој смисол ни помагале со отварање на салата, на директорите кои ги пуштиле да ги правиме тие активности во универзитетот, што не пуштиле да тренираме со нив, да им мериме, да правиме нешто конкретно со нив, со студентите што ни помагат, што новинарите што го анимираат овај вид на активности и затоа ви сме многу благодарни само со тоа што не анимираат, за да ово друштво знае дека имаме и деца кои имаат малце поеќе потреби од другите. Каква е бројката на деца кои што ги посетуваат вашите часови и дали има некои деца кои што можеби не знаат се уште за ваквите часови, како да се мотивираат да дојдат? Проблематично е, не е решено. Решено вака во Македонија има добри поставени овие законите за овие категории. Меѓутоа не ги спроведува. Друго е да имаш добри закони, а да не ги спроведуваш. Према законот сите деца треба да бидат во инклузивна настава. Освен тие што имат поголеми попречености кои не може да присуствуваат во или ометуваат наставата. Значи секој родител има право да побарува да неговото дете бива во школа заедно со сите деца. Значи да не биде ни во посебено оделение, ни во посебен клас. Значи тие треба да бидат инклузивно уклучени во сите класови по еден или по два. Во многу школи каде одевме со проектот на Ифрем, што предававме, имаше во секој клас во поне еден или два. Меѓутоа тие не знаеле дека така и треба. Тие мислеле дека прават нешто многу добро и им излегуваат во сусрет на родителите, бидејќи тие ги држат во школа. Ја им кажував често на нив дека вие имате обврска да со нив се забавувате, бидејќи многу од екипирањето на школата, секретар, тие не знаат дека се обврзни да му пружат секому во секој регион да му пружат да учи во тоа школа. Тие мислат дека тоа е брига на државата, дека државата да ги среди каде тие да учат или да ги носат. Транспортот, ако го правиме инклузија на спортот или на школувањето на овие деца, ние се ослободиме од транспортот. Транспортот е многу тежок да се од например периферија да го носиш во еден дотично школо или во дотичен клас. Значи сите школи мора да имат, да не го повторувам, пристап да ги елиминират овие бариерите физички. Другото, да ги елиминират социјалните бариери. Бидејќи има уште тоа дека овие се болесни. Не, тие нема. Болестот се развива. Тие се состојба.
нема тие болести. Тие се нормални као ние, што сме такви какви сме. Меѓутоа, состојбите не треба да чекаме да се поправат. Состојбата е таква да тие мора да се вклучат во учење со другите. Спортот е многу важен за нив и тие не мора да знаат математика. Често гледам ги критикуваат наставничките кои им пружат на овие деца настава. Не училе добро да пишуваат, не училе добро. Па колку наши деца не учат добро во школа и одат и немат никаква попреченост? Овие треба да одат, да знаат да се чистат, да се облекуваат, да ги вршат нивните основни потреби и тоа им е доста. Да бидат здрави, тоа е најдобро. Ако не бидат здрави, џабе. Тие имат исти проблеми. И тие добиват грип, и тие имат хипертензија, и тие имат диабетис, освен од тие потреби. Значи, состојбата е друго, а здравството е друго. Значи, тие ако не се активираат во сите социјални и спортски активности, значи тие ми намерно ги поставуваме, ги запоставуваме. А нашата свест уште не е во добро ниво. Како да се мотивираат родителите да ги носат редовно на тренинзи и оние кои што не знаат, на кој начин би дознале? Па најпрви, според моите информации кои што ги гледам, бидејќи сме се занимавале повеќе, најпрви треба малку повеќе да вработуваат веќе дефектолози. Ја познавам многу родители кои веќе многу што имаат тие деца ги носат приватно на дефектолози, работат со приватни часови. Тоа веќе е еден голем товар за фамилиите, бидејќи не е една година, не е еден месец. Тоа треба со поголема ургенција и министерството да вработува што повеќе дефектолози, бидејќи првата алатка со нив што ќе работат во школата се дефектолозите, психолозите се многу битни и логопедите. Фактички јас знам многу луѓе од градот кои треба за еден логопед да иде во Скопје, после се враќа за еден дефектолог треба да иде до Гостивар или обратно некој од Гостивар ако има позитивно мислење за некој во Тетово, веќе тука се губи тој ритам. Најпрвата помош би било да се вработат повеќе психолози, повеќе дефектолози, за на нив да не им биде товар на фамилиарниот буџет, но да биде веќе во рамките на државата и плюс ќе има повеќе вработување и бидејќи во Македонија не е толку заостаната, има дефектолози колку сакате, постои факултетот за дефектологија многу оддамна и кој да што има навистина и добар кадар, мислам. Тоа е едно од најбитните. После тоа нормално активностите, организирање на разни клубови се многу битни, бидејќи тука цело време ќе си најдат начин како да си го поминат слободното време. Покрај слободното време си се добиваат и професионалните квалификации, например како што бевме сега во специјална олимпијада, исто така на светските игри, каде што беше цел свет тука од таа категорија. Фактички цел свет функционираше нормално, не беше ништо ненормално. Ја споменавте специјалната олимпијада, од таму се вративте со неколку успеси, да ни кажете нешто за тоа. Ние како Македонија учествувавме во 3 спорта. Бевме во екипата на екипата на кошарка, екипата на пливање и екипата на атлетика. Имавме 4 пливачи, 4 атлети и 10 кошаркари. Така да јас се водев екипата по атлетика, каде што настапивме во 4 дисциплини, на 100, на 200, на 25 и на 50 метри. И каде Сара Дураку беше на 200 метри втора, на 100 метри беше трета, каде што освои сребро и злато и бронза. Исто така Ардијан на 25 метри беше втор, на 50 метри беше трет, исто така и он успеа да земе 2 медали, бронза и сребро. Вилдане беше петта, а Агрон имаше 2/4 на 25 и на 50. Фактички имавме шанса уште една медалја да земеме со Вилдане, но поради дисквалификација која ги имавме дисбаланс на резултатот според правилата, не успеавме да земеме. Тоа беше еден голем успех за целата држава, исто така и како мене како тренер и сите ние што работевме заедно. Претходно како се одвиваат тренинзите? Дали напорно работе овие дечиња? Реално ние не гледавме да бидеме многу напорни, повеќе гледавме да бидеме во континуитет, да не го забораваат. Идевме во Скопје на неколку тренинзи, да запамти патеката, да не ги изгреши тие правилата кои се многу битни, али за нив нормално може и напорно. За мене беше едноставно и навистина таму децата многу се мотивираа, посебно откако поминаа квалификациите, они беа толку многу мотивирани, толку многу се им беше криво ако не освојат медалја, каде што после требаше многу цело време да ги дружиме, бидејќи до некој момент и
не им беше добро, им беше многу криво, знае дека изгубиле медалја и требаше многу да ги пазиме да не ни избегат негде надвор, зашто они нормално некој пат немаат доволна логика, али толку многу може да ја сфатат ситуацијата, толку се интелигентни, што јас се чудев за прв пат, бидејќи друго е кога работиш 2 часа 3, друго кога живееш со нив 15 дена. Ја констатирав дека они имаат свест, знаат, разликуваат кога си добар, кога си лош, кога си нервозен, кога сака нешто да добие. И толку многу го осетија тоа големо надпреварување, што ја не знаев дека они се дадат толку на високо ниво. Таму имаше учесници од сите земји од светот. Дали остварија некој контакт и како се дружеа, нели сигурно не било оној дел само надпреварување, имало и дружење после тоа. Например, таму имаше околу 190 земји и нормално не е можно сите да бидат во едно место и бевме поделени по хотели. Например, во нашиот хотел имаше 3-4 репрезентации, каде што, например, имавме околу 200 до 250. И децава меѓу себе се дружеа, бидејќи самиот ходник на хотелот имаше компјутери, кои они многу добро ги користеа и YouTube и музика слушај и се дружеа посебно со екипата на Тунис, со екипата на Црна Гора и контактираа во нивен начин. Играе карти, играе домини на слободно време, така да многу без да ги научиш, самите си имаа некоја рутина која беше многу интересна. Мислено некои нови проекти кои што ќе ги реализирате, некои нови активности? Ние се надеваме дека ќе продолжиме. За проекти ќе зависи тоа кога аплицираме, дали ќе поминат тие проекти. Ние како здружение работиме на повеќе тематики. Не се според огласите кои ги имаат тие меѓународни организации, треба да ја прилагодиме програмата според они што барат, а ние ќе си тераме исто така до сега како што сме работиле со спортот и во иднина. Ние не влегуваме во тие проекти. До сега можам да ви кажам со одговорност дека не сме добили ни еден проект. Ми работиме без проекти, ми работиме од наша желја и од тоа што го држиме настава и сакаме и студенти да ги активизираме. Работиме за тие деца. И едино што ми би сакале да бараме од друштвото, да ни помогнат колку тие можат. Иначе јас лично и студенти сме аплицирале на некои и сме обесхрабрени. Многу е тешко да се добие еден проект, многу е администрација, многу е за нас не тоа не ми е подобро ќе се нафатиме да работиме со тие деца, да им бидеме што поблиску нив, тоа. Другите работи нека ги прават овие групите што имат повеќе можности да аплицират и да ми им помагаме во тој смисол. Ви благодарам на учеството во оваа емисија. Уште еднаш да потсетиме дека оваа емисија во рамки на проектот Зборуваме за хендикепот, односно поддржана преку проектот Попреченоста е прашање за перцепција што го спроведуваат Институтот за медиуми и различности од Лондон, Македонскиот институт за медиуми и Националниот совет на инвалидските организации на Македонија со финансиска поддршка од Европската унија. Проектот Зборуваме за хендикепот е реализиран од Сдруженијето за церебрална парализа од Тетово. Уште еднаш ви благодарам. Благодараме на вас и ви посакуваме многу успеси и ви се заблагодаруваме за времето да ние некако анимираме бар на тие гледаци што не гледале, да тие што имат такви деца, што познаваат, да ги донесат, ќе видат дека ќе им биде по-убаво на нив и на децата нивни. Ви благодарам јас што не поканивте, бидејќи со овие иницијативи давале некои импулси, колку толку некои работи и се решаваат постојано. Ако гледаме пред 10 години, без разлика што биле минимални, сепак имало успех у нешто. Се надеваме дека со работа ќе има и повеќе успех. Ви благодарам. Ви благодарам и на вас за учеството во емисијата. Фала.